Игор Ангеловски, актуелниот тренер на работнички и досегашен помошник во стручниот штаб на Љубинко Друловиќ во репрезентацијата на Македонија, ќе биде новиот селектор на нашиот најдобар национален состав, потврди Фудбалската федерација на Македонија. Откако вчера српските медиуми објавија дека Љубинко Друловиќ ќе го преземе кормилото на Белградски Партизан, што подоцна беше потврдено, денеска со официјален став се огласи и Фудбалската федерација на Македонија преку соопштение на својата веб страна. На истото се вели, по надпреварот во Борисов со Белорусија во квалификациите за Евро 2016, заврши договорот меѓу ФФМ и селекторот Друловиќ. Фудбалската федерација на Македонија и Друловиќ се согласија дека соработката нема да биде продолжена. Србинот имаше 6-месечен договор со можност за продолжување на 2 години. Во договорот стоеше дека целта на Македонија е да биде пласирана не подолу од четвртото место во квалификацијската група за Европскиот шампионат. Инаку Друловиќ ја презеде репрезентацијата на Македонија во април 2015, а во квалификациите ја предводеше на 5 надпревари, остварувајќи само еден нерешен резултат и 4 порази. Новиот селектор Ангеловски и своето деби со црвено-жолтите ќе го има на пријателскиот меч против Црнагора, закажан на 12 ноември во Скопје, а 5 дена подоцна македонската репрезентација ќе одигра контрола и против Либан.